Овој понеделник и вторник, најниската цена во градот, само за вас. Портокали 1 килограм за само 32 денара. Екстра риба ослик 800 грама за само 109 денари, плюс 100 поени. Пиво Скопско литар и половина за само 94 денари, плюс 100 поени. Гравки бела 450 грама за само 54 денари, плюс 50 поени. И кикирики нутини 300 грама за само 46 денари плюс 30 поени на вашата Поен Плюс картичка. Една картичка без број привилегии. Мој Тинекс Клуб.